Двете најголеми надворешно-политички цели на нашата земја, ЕУ и НАТО, ги имаме зацртано со меѓупартиски консензус и власт и опозиција од декември 93-та. Имаме резолуција од тогашниот парламент. И еве дојде ред оваа политичка структура, предводена од СДСМ и од премиерот Заев, да ја реализира таа работа и практично да ја донесе Македонија на прагот на најдобрата, најуспешната и економски и политички заедница која било кога постоела во човековата историја, барем во нејзиниот модерен дел. Ако гласаме за другата опција, сите процеси се враќаат назад. Ама сите процеси. Вчера имавме првостепена одлука за упатот во собранието на 27. Каква беше реакцијата на опозицијата и на кандидатот? Вели, овие луѓе не требаше да бидат судени, требаше заедно да бидат судени. Значи, ние што бевме внатре жртви, испаѓа дека самите себе сме се тепале и ние сме кабает, а не овие што организирано упаднаа за да спречат мирна транзиција на власта. Значи, имаме работа со луѓе кои не признаваат реалност, луѓе кои не признаваат грешки што ги правеле колку до вчера, луѓе на кои почесен претседател им е меѓународен криминалец кој е избеган од оваа земја, и сега имате верба во тоа што тие го нудат како политичка понуда. Ја немам верба во тоа што тие го нудат. Господине Пендаровски.